Во тек е пријавувањето за субвенции за количините на произведено и предадено млеко во регистрирани капацитети за првите четири месеци од тековната година. Од подрачната единица на Министерството за земјоделство во Штип ги повикаа сточарите да ги донесат откупните белешки за предаденото млеко за субвенции. Сточарите кои аплицираат за оваа мерка треба да ги донесат откупните белешки за предадени количини на млеко. Втора фаза, односно во периодот од јануари до април 2018-та, барањата може да се поднесуваат, законскиот рок е до 15 јуни. Финансиската поддршка од државата за предадено млеко изнесува од 3,5 до 4 денари за литар. Дополнителната финансиска помош за оваа мерка е 3,5 денари за кравјо млеко и 4 денари за овчо и козјо млеко. Во ФАРМ регистарот на земјоделци во Штип и Карбинци регистрирани се околу 220 производители на млеко. Дневно само од производителите во карбинските села се откупуваат 5 до 6 илјади литри млеко, најмногу кравјо, иако последниве години во реонот на Штип се поголеми интересот за производство и на козјото млеко.